И тук е лицемерието и двойните аршини на Европската уния. Значи, България и Гърция ги имат едни от най-недемократските устави. Значи, те не признават друг народ, нели? Да. Не признават малцинства. Дали беше побарано пред нивният влез в Европската уния? Чекайте, вашиот устав не е во согласно со... Во член 2 од договорот на Европа стои дека покрај слободата, демократијата, почитување на човековото достоинство, едно од основните европски вредности е почитување на правата на малцинствата. Каде во овие две европски држави ви имате почитување на правата на малцинствата? Никакви.